Петтата од вкупно 20 унифицирани сувенирници како дел од проектот на Министерството за култура, чија цел е промовирање на културните вредности на државава, денеска беше отворена на гумење во Крушево. Како што знаеме сите, многу туристи се жалат дека кога ќе дојдат во Република Македонија, за жал до сега нема или нема ништо или нема доволно квалитетна понуда да однесат дел или спомен од нашата татковина назад по своето патување. Со сувенирницата ке стопанисува музеот на град Крушево, а локалните власти од незиното функционирање очекуваат и туристички и финансиски бенефит. Тоа ни фалеше во Крушево. Крушево е богато, како што кажав, со култура, со традиција, со приказната на Питугули, со Илигданското востание, со првата Крушевска република предводена од Никола Карев, а за жал немавме соодветни сувенири кои ќе го презентираат тоа. Подружницата ќе работи во две смени, од 9 часот наутро до 9 часот, односно 21 часот на вечер. Со овој проект на Министерството за култура досега се отворени 4 сувенирници во Скопје, а интенција е истото да се направи во речиси сите општини во државава, како и на граничните премини. Од ресорното министерство задоволни се од кооперативноста на градоначалниците за реализација на проектот, освен во Охрид и Куманово, од каде досега не наишле на почва за соработка.